Добро дојдовте назад. Господине Кирим, сега практично државата, ако можам така да со шаховска терминологија да кажам, се наоѓа во една пат позиција, а тоа е во овие услови не може да продолжи по евроинтегративниот пат доколку не се промени уставот. За да се промени уставот, сите знаеме, потребни се 2/3 во собранието, кој во овој момент ги нема. Дали за ова можеме да ги обвинеме нашите политичари што не доведо во оваа ситуација да бидеме во опасност Албанија или други држави да отидат напред, ние да останеме назад, или сепак можеме прстот да го впериме кон Брисел и специјалните услови кои што ги поставува за Македонија, па ја ќе кажам децени на назад? Ова прашање не е така едноставно се одговори од следните причини. Прво, мислам дека не смеевме да си дозволиме како држава да бидеме изманеврирани во еден таков тесен простор, да билатерален проблем стане главна пречка за нашето напредување кон Европската Унија. Мислам дека тоа е еден дипломатски пораз и дипломатски погрешно одиграна игра. Ние знаеме многу добро, и Европската Унија знае, дека членки на Европската Унија, сегашни, 27, имаат билатерални проблеми меѓу себе. До вчера, додека беше Велика Британија членка на Европската Унија, имаше проблем со Шпанија околу Гибралтар. Например, Словенија и Хрватска имаат и ден денес околу Пиранскиот залив, Словачка и Унгарија околу малцинства, да не набројувам, нема потреба, не е ова овде час за студенти на политички науки или на право. Факт е дека има такви проблеми меѓу земите членки. И затоа не смееше да се дозволи Македонија да биде ставена во таква ситуација. Поразително е во извештајот на Европската комисија да пишува само во нашиот случај, таму да не опоменува дека треба да ги решиме со имплементацијата на преспанската спогодба и договорот со Бугарија за да одиме напред и да ставиме на страна проблемот меѓу Србија и Косово, кој сите го знаат, кој е од сосем друг карактер и кој каде што на вистина има потреба да се решат некои работи предходно за да можат тие две држави да станат членки на Европската Унија. И затоа сметам дека тоа прашање не смее да се апсолутизира, да се доведе у ситуација или тоа ќе го решиме или ќе застанеме во процесот. Имаше начин тоа да се одбегне некако? Како да не, имаше повеќе начин на тоа да се одбегне, пред се преку начинот на кој им пристапуваме прво на соседите и на тие билатерални проблеми со нив, а второ и на Европската Унија. Зашто Европската Унија мора да знае дека не можеме ние како држава и македонскиот народ, како народ, кој во Втората светска војна бил на страна на победничката страна, која има формирано Европската Унија како проект за мир, безбедност во Европа и соработка, зашто знаеме многу добро дека во минатото Европа беше генераторот и централното место кај што две светски војни избија и катастрофи се случува, да ние бидеме изманеврирани во позиција да оние што беа на губитничката страна во Втората светска војна, сега преку ревизија на историјата, преку наметнување на некои прашања кои влегуваат во сршта на правото на постоење на македонскиот народ и неговиот идентитет, да го поврзуваат со нашето напредување во
Европската унија. Наративот на влагата, на владата дека тоа е лага, дека историските прашања нема да бидат никаков услов за напредувањето на земјата. Тоа е тоа што ни го кажуваат и Ковачевски и Бујо Росмани практично секојдневно. Па што бара Јотова во Албанија и у селата кај што живеат македонци за време на изборите? Некој велат дека тоа е стратегија на Бугарија етнички да ја зголемува својата територија, етнички збор. Не, па ја скоро на Facebook напишав честитка и го одбележав 8 ноември денот на ослободување на Штип со најголема гордост затоа што татко ми заедно со генерал Михајло Апостолски први влегле во градот и го прославувале со народот ослободувањето на Штип на 8 ноември 44-та, за да добијам на истиот Facebook одговор од академски кругови, од човек кој има и во оваа држава и име и репутација, дека голема грешка правам и измислувам практично, оти немало од кого да се ослободи Штип на 8 ноември 44-та. Кој го кажа тоа? Мислам, тоа е јавно предпоставам и ве нисам го видел статусот. Е, професорот Десковски го кажа тоа. На Фейсбук ми напиша дека е зачуден како ја тоа го пишувам, бидејќи немало од кого да се ослободува Штип на 8 ноември 44-та, зашто на 9 септември 44-та Бугарија капитулирала и поминала на сојузничката страна. Според тоа, овие од духови го ослободувале Штип на 8, а Скопје на 13 ноември 44 година. Значи, со други зборови, ние измислуваме историја, креираме историја, непостоечка, и веројатно и народно-ослободителната борба сме измислиле и тие 25.000 борци, за да покажеме што? Дека сме вештачка творба на Јосип Броз Тито и на Југословенската федерација и постоиме заради тоа. Извинете, таков однос, ова не е ништо што ќе го кажам ни со емотивни набој, ниту со некој излив на патриотизам. За мене, како научник, како аналитичар, како интелектуалец, како македонец, е апсолутно неприфатлив. Тоа мора да бидат црвените линии на оваа држава за кого год и се работи. Не може ни Европската унија нам да ни наметнува историски и етнички инженеринг како дел на нашето влегување во Европската унија, па макар и не биле Украина ние членка на Европската унија, не е ни Норвешка, не е ни Швајцарија, не е ни Исланд, а членки се на НАТО, Норвешка и Исланд, ние сме членка на НАТО, ние имаме јасна определба за евроатлантските интеграции. И ја морам да ви кажам да сум и плюс чудо невиден, што сега се зборува во јавноста за некаква си европска коалиција, која ќе излегува на изборите, што преостанува, значи овие другите што не се дел на таа коалиција, се антиевропска коалиција. Значи, ние сами креираме абсурдни ситуации во собствената држава и воопшто не ме чуди што некои од нашите соседи тоа го употребуваат и злоупотребуваат против Македонија. Затоа што наредните избори се ќе бидат само не избори за проевропска и антиевропска ориентација, туку за тоа кој ќе биде поспособен да понуди квалитетни решенија за сите овие прашања што ги зборевме предходно. Бидејќи тие прашања Македонија треба да ги решава и без да биде кандидат на и членка на Европската унија. Граѓаните се сложуваат со ова 1000%. Меѓутоа, нивното искуство до сега е дека кој да дојде на власт, без разлика дали е влада предводена од ВМРО или од СДСМ, дека овие прашања остануваат така, недоволно затворени. И сега дилемата која што се јавува или која што се поставува кај некои аналитичари или политичари, дека без евроинтегративниот пат,
без Европската унија државата ќе изгубила фокус и никогаш не мала да може сама да ги решува проблеми. Оправдувањето е дека доколку ние бевме способни сами да ги изградиме системе, најноставно кажано, тоа ќе сме го сториле до сега. Вие се сложувате во сове или сепак мислите дека државата има свој капацитети и дека може собствените институции сама да се ги направи? Апсолутно не се сложувам со тоа. Имам право и морално, и политичко, и дипломатско тоа да го кажам овде и да ве гледам и вас у лици, било кого во оваа држава. Па 2001 година ја бев министер за надворешни работи, која владата на Љупчо Ѓоргиевски, заедно со ДПА, коалиција, и со Либералната партија, доби спогодба за стабилизација асоциација, среде меѓуетничкиот конфликт. Значи, можно е и во такви околности, многу потешки од сегашните, да се оствари дипломатски пробив и прогрес кон Европската унија. Па тоа е единствениот... Да, некој ќе каже дека тоа може би политичка одлука, подарок од Брисел, бидејќи тоа дојде во период од кога завршија гужвите во Тетово и пред да почнат тие во Кумано. Имаше 2 месеца, една пауза, да речам, во таа војна, и дека тоа беше само еден дополнителен стимул од Брисел за да се проба да се смири ситуацијата, како сега Украина што добива, да речеме, ќе кажам и политички подароци од Брисел. А, не. Никако не би ги споредувал тие две работи. Прво, Украина е ампутирана држава. Тамо има Русија, која контролира, речи се, една третина, може би и повеќе, од територијата. Второ, ова беше внатрешен конфликт. И трето, не е точно дека меѓу паузите од Карпалак или од Куманово и Тетово и текето Европската унија тоа го направи, туку ние нон-стоп, ден за ден, имавме разговори сериозни, политички, со сите релевантни фактори. Па, подсетите се, у тие 55 дена критични што беа 2001 година, во Скопје беа Колин Пауел, државниот секретар за надворешни работи на Америка, единствен пат да дојде еден државен секретар во Македонија во работна посета со комплетна програма, плюс да се сретне и со сите регионални министри за надворешни работи. Второ, беше тука францускиот министер за надворешни и британски. Хавиер Солана, секој едни Хавиер Солана, да. У Скопје почесто беше отколку во Брисел. Да не зборуваме за Джордж Робертсон, генералниот секретар на НАТО, и ако ние бевме тогаш мили и мили одалечени од НАТО, но бе дел од партнерство за мир само, да, меѓу само тоа, не стануваше ни збор за членство. Немаше збор за членство, но поентата беше што ние нудевме решенија за излез од кризата во директните разговори со НИФ, и токму поради тоа што нудевме решенија и остваривме решенија кои се согласни со нивните стандарди и вредности, ја добивме спогодбата. А денес ни се случува противното. Читајте го извештајот внимателно. Да, тамо не критикуваат. Практично не е тоа, како што се вели подарок, туку државата и владата велите дека се изборила за тоа самата. Апсолутно. Со конкретни примери кои беа директно разговарани со Брисел, беше поставено прашањето кој е централното барање на Брисел, каде Брисел нас ке не цени, дали, да така кажам, заслужуваме, дали сме постигнале нешто конкретно во меѓуетничките односи, и тамо беше кажано, три барања беа: да има канал на државната телевизија на албански јазик, и тоа се случи, да се отвори штул универзитетот, и тоа се случи, и да се донесе одлука за зголемување на бројот на припадници на албанскиот народ и етникум во трите ресори: одбрана, надворешни работи и внатрешни работи. Видејќи сето тоа, ние во еден обврзувачки документ го презентиравме во Брисел, го издоговоривме, после тоа следеше предлогот и усвојувањето на спогодбата. Значи, имало политичка понуда која одговара на стандардите на Европската унија. Кому сега му требаат нови етнички тензии во државата?
имаше една низа случувања изминативе 2-3 месеци, кои што повторно некој велат ги разбудија се ништото од 2001 година. Не би рекол дека сме ни близко до тоа што ни се случуваше 2001 година, но сепак ме загрижува тој елемент што почнува да се користи и да се игра на таа карта. Тоа е најпогрешната и најлошата карта која може во Македонија да се одигра. Прво, ако го читаат сите политичари и партии кои се и на власт и во опозиција, внимателно извештаат од Брисел, една од ретките позитивни оценки кои се чисти и не безусловно ставени во извештајот е дека меѓуетничкиот модел на Македонија е вистински добар и прифатлив и одговара на стандардите на Европската унија. Што значи било кој сака со тоа да се поигрува, да така кажам, да го употребува како политичка карта, греши. Тоа е антиевропски курс. А не е антиевропски курс ако велиш дека не се согласуваш со тоа да мора двотретински да се усвои договорот со амандманите врзани за Бугарија и бугарските определени граѓани во Македонија, бидејќи тоа и да се случи и кога ќе се случи, не треба да биде главната наша референца за Европската унија. Да, меѓутоа прашањето на кој му требаат вакви, сега го слушат, гледаме тоа што се случува со крстот на Попова шапка. Викендов, наш колега беше во Тетово, правеше прилог за тоа, разговараше со граѓаните, нашите сограѓани македонци и албанци, прекрасни луѓе со суперлативи зборуваат за своите сограѓани од различна припадност, со сето почитување се чувствуваше дека тоа не го прават, ајде да речеме ради реда, туку навистина тоа го чувствуваат. Нашите граѓани имаат соживот и тоа е нивна вредност што ја гаат со години. Космополитски размислуваат за тие работи. Меѓутоа и македонците и албанците во Тетово, барем тие што зборува пред нашата камера, велат политичарите се тие кои што ни прават проблеми. Па токму затоа ви велам, секој политичар во оваа држава што игра и мисли дека дел од политичарите, преку, да, да не ми да можам сватам. Да, добро, ја затоа и велам секој политичар, значи никого не априори не осудувам, нити имам право на тоа, не сум ја овде никому да судам, туку само да го изнесам своето мислење, кој сака да игра на таа карта, многу ќе сгреши. Прво, такво поигрување со меѓуетничките односи ќе компрометира вистински нашата позиција во Европската унија. Со право. Второ, ќе ја дестабилизира земјата и трето, нема да донесе никаков резултат. Тоа треба секој да биде свесен на тоа. Ништо со тоа нема да се постигне. Јас секогаш сум верувал во тоа дури и 2001 година ќе ве вратам на тоа. Бев противник на тоа да се прави голема коалиција. Таа идеја дојде од надвор и ја не би сакал да ни се повтори повторно од надвор да ни дојде идеја да правиме голема коалиција оти не сме способни внатре во државата во рамки на нормалните коалициони односи што ги имаме веќе традиционално во нашата влада и во нашиот политички систем со македонски и албански етнички организирани партии да го менјаме со некаква голема коалиција за да се стабилизираат меѓуетничките односи. Тоа би била повторна заблуда и грешка. Мислам дека секоја македонска влада може да функционира како што и тогаш функционираше владата и 2001 со ДПА, БМРО и Либералната партија, за да може нормално системот да си ги извршува своите функции, вклучувајќи тука и владата. Сега, ова што го реков за Тетово, важи за секаде во Македонија. Нема меѓу граѓаните таква нетрпеливост, таква нетолеранција, таква исклучивост,
колку што тоа во одредени моменти некој сака да го прикаже за да поентира, меѓутоа тоа е многу контрапродуктивно затоа што може да разгори страсти. Некој велат ефтини политички поени што ние скапо ги плаќаме. Апсолутно, и не само тоа, туку се вртиме у круг и не враќаат назад. Тоа е најстрашното. Ние треба да се посветиме на квалитетот на образованието, на квалитетот на здравството, на квалитетот на живењето на овие наши граѓани, затоа што паднавме. Погледнете сега шемата што ни ја пратио од Брисел. На картата тамо имате еден графикон во извештајот, каде што стои дека ние сме малку под 40% од просекот. Да, да биде појасно, на... зборувате на извештајот на Европската комисија за напредокот на држава. Така е. Да. И во тој извештај ви кажува дека вие сте малку по ниско од 40% од просечниот доход, национален доход по глава на жител на Европската унија. Тоа е најстрашното од се. Ние треба да достигнеме, значи, од 40 до 100% да дојдеме до просекот, значи уште 60% поени имаме да дојдеме до тој просек. Тоа е главното прашање. Точно, за, извинувам, по кое треба да се мериме. Тут, се согласуваме дека тоа е сега главното прашање. Меѓутоа, сега дилемата е пак на две насоки оди. Како да стигнеме до тие 60%? Дали можеме сами или има еден краток пат ако почнеме со преговорите? Бидејќи кога зборувајќи за идентитетот, вие сте ги слушнале на ставовите, вела дека македонскиот идентитет е повеќе ранлив или повеќе може да биде доведен во прашање доколку останеме надвор од процесите, отколку ако почнеме со преговорите. Кој е вашиот став? Јас мислам дека не треба црно-бело да се гледа на работите. Пред се конечно треба да сватиме на работа. Тоа е ствари на, ако можам тоа да го наречам, и во одредена смисла и на психологија. Испаѓа дека се она што ние го работиме во оваа држава, а што треба да биде во позитивна конотација, е заради тоа што тоа го бара Европската унија и што е тоа услов да влеземе во Европската унија. Тоа е, како да кажам, една инфериорна, тоа е инфериорен пристап. Каде е националната гордост? Каде е нашата самосвест и нашите способности? Па не сме ние помалку талентирани луѓе и по малку образовани од просекот на земите членки на Европската унија? Сега да кажете дека се само понижуваме ние со таквите земји? Апсолутно. Нема потреба за тоа. Обратно, ние треба да ги правиме тие работи за да не ни избегаат младите луѓе у Европската унија, како што бегаат најстручните, најспособните, за да не бидат пензионерите понижени до таа мера да целиот свој труд и живот што го поминале го добиваат со понижувачки ниски плати, за да не ни се случи, бидејќи бевме земја со највисок по глава на жител национален доход во регионот, сега да паднеме на дното. Тоа се клучните прашања кои треба ние од наши соображенија, од наши причини, поради себе да го направиме, а не поради тоа што треба да тоа биде услов за отварање на преговори со Европската унија. Па тоа само од себе ќе дојде. Па читајте ги критиките што ни се упатени тамо од страна на Европската унија, тие скромни оценки, најниски оценки имаме, 1,52 е оценката на нашата парламентарна, на нашиот парламентарен институт, тоа е најниска која до сега сме имале. Тоа кажува дека ние годините што ни поминуваат, наместо да напредуваме во однос на оние критериуми што се поставени и што ни се нам важни поради нас самите, тоа не го чиниме. И не разбирам зошто тоа би се врзувало постојано со опомени и со гледање од страна на Европската унија, а не како национален, врвен национален интерес. Ја тоа би го прогласил за врвен национален интерес и би ги ценел и би ги гласал само за оние партии кои се во состојба и кои можат да докажат
дека врвниот национален интерес знаат има да го спроведат со политиките што ги водат. Да, сега ќе се ставам малку од другата страна за да биде поинтересен на разговорот. Од другата страна, значи од владата, велат дека направите компаративна анализа со која сакате земја од Балканот, па да видите како живееле граѓаните пред и по влегувањето во Европската Унија. Со тоа сака да кажа дека патот е тој, во овој дел од Европа, членство во НАТО и членство во Европската Унија, и дека тука не е нашето поле за играње. Тоа е лажна дилема. Тоа е лажна дилема. Воопшто не е прашањето дека некој толку не ги разбира работите, дека со влегувањето во Европската Унија, тоа го знаеме од примерот на Хрватска, на Бугарија, на многу други земји, сигурно е дека ќе влегуваат поголеми средства, повеќе пари ќе се користат за напредување. Но, и тука да ве предупредам, и тоа е една илузија. Еве примерот на Хрватска ќе ви го кажам. Фондовите кои стојат на располагање на Хрватска, еврофондовите, како на земја членка во Брисел, се со 14% само искористени. Зошто? Зашто нема проекти кои можат да пројдат за да се користат средствата. 14% тоа е очено ниско ниво, затоа што немаат проекти. Самит, значи, пак е до тебе, не е до Европската Унија. Значи, и да влеземе в Европската Унија, никој не ни гарантира, па видите што ни пишуваат. Ние како да не знаеме да ги дешифрираме шифрите под кои тамо они ни кажуваат. Ни кажуваат дека проблем е со инвестициите, неаме обкружување кое може да ги доволно стимулира. Дека јавниот сектор ни е дефектен. Дека правосудството е такво како е, дека носиме со европски знаменца закони кои абер немаат од тоа. И, што е најинтересно, сега промените што ги донесуваме во кривичниот закон се токму спротивни од она што во Франција и Холандија се направи во времето сеја на председател од Макрон и сегашниот премиер Рудер, Холандија, врзано за кривичниот закон конкретно, и како ние очекуваме тие земји да ни дадат согласност, да бидат на наша страна, да гласаат за нас, кога ние го чиниме спротивното од нив. Ја ќе се вратам на изјавата на холандскиот амбасадор пред месец-два, практично е, народски кажано, патал не направи во однос на владењето на правото, а Холандија се споменуваше како државата која што, ајде, настрана Бугарија, дека доколку немаме владење на правото, нема многу да се двоуми да ни стави вето. И сега ние можеме секакви гимнастики суставот да правиме, меѓутоа системот ако не се го направиме, ние пак сме под опасност од вето. Па ви велам, токму од тие причини, зашто кај нив е направено у овој мандат за оштрување на санкциите врзано за кривичниот закон, исто тоа и во Франција, а кај нас спротивно тоа, и сега очекуваме подршка. Значи, мораш да водиш сметка да потезите кои ги влечеш бидат сообразни и да одговараат на она што се стандардите на Европска Унија, но не треба да ги влечеш поради тоа. Тоа е мојата поента, туку поради себе, за да имаш таков систем кој ќе носи резултати, а очигледно тоа не го постигнуваш. Велите дека државите сега, како никогаш повеќе, во национален егоизам живеат. Дали Македонија живее во тој филм или со чекурите што ги направила и со преспанскиот или со Охридскиот договор, малце по, не знам дали е вистинскиот збор, или да речем по космополитски поглед има на политиката? Па, не би рекол дека има, дај Боже да е тоа по космополитски пристап, како што викате, вие, мене тоа повеќе... Не знам дали е точен збор, али... Мене ми тоа личи на известен цинизам во нашиот случај, затоа што не се работи за космополитски потез, туку се работи за однесување кој иде од крајност у крајност. Прво, ги игнорираш проблемите кои се реални, кои ги гледаш дека постојат, а потоа, која доаѓа до решавање и потреба за нивно решавање, го вклучуваш меѓународниот фактор, и ја ќе ви кажам што е мојата диагноза лична за тоа. Погледайте. Многу наши политичари тоа го прават заради тоа да си најдат алиби.
демек. И вие знаете она фраза, веќе устанена у секој кафанче и кафич у Скопје се користи, која не знаат што да објаснат и како да објаснат нешто што е направено, калето. Знаете шифрата калето? Е, преку глава ми е тоа да го слушам. Зато што тоа е една од тие заблуди и алиби политики со кои собствената неспособност или недостаток на волја или саботажа политичка се правда преку тоа шифрата калето која нема врска со реалноста усмислена тоа да одлуките треба овде да се донесуваат, а бидејќи не се донесуваат, бидејќи се одолго влекува, бидејќи се демонстрира едно неединство, разрокост и се, после сами се доведуваме во ситуација да меѓународниот фактор дојде, се вклучува и арбитрира. Никаква потреба од тоа нема. Апсолутно. И се додека е така, и додека сам себе се ставаш во инфериорна позиција, ќе имаш ваков развој на настаните, и затоа не ме чуди што и бугарите, и не знам кој друг, трет, ги користи тие такви околности, и тоа луѓето го гледаат. И си велат, па која може овој, зашто да не можам и ја да ја искористам та, да ја наречам така, инфериорност, која не доведува и не изманеврира оваква ситуација. Зошто и калето не може да ни помогне, малце да ја зауздаме, да го зауздаме криминалот и корупцијата. Бидејќи гледаме големи критики, токму од оваа студија американската амбасадорка била прилично оштра. Имаме пар луѓе што се на американската црна листа. Еве Самсонин кој е тука пред неколку месеци беше и струшкиот градоначалник. Ајде, тоа е функционер, да речам, избран од граѓаните, меѓутоа влакно од главата не му фали. Напротив, со измерите на каза може и да се спаси. Да, ама треба внимателно да се слуша секој збор што ќе го изговори американската амбасадорка. И ја слушав ваша незината изјава токму кај вас, и не само таа, и предходно. Таа секогаш укажуваше на тоа дека нивните укажувања, нивните сопштенија се врзани за она што Америка како од своја гледна точка и национален интерес го смета за релевантно да го донесе како одлука, а дека ние треба самите тоа да го правиме не гледајќи и не повикувајќи се на State Department-от, нити на амбасадорката, она тоа не го бара од нас. Меѓутоа го потреби зборот разочарана сум. Па, тоа е нејзино право да каже дека е разочарана за тоа што ги следи веројатно и се повикува на разговорите што ги имала со поединци кои ја репрезентираат, ја представуваат оваа држава. Но, од друга страна, она многу јасно и гласно на крајот на интервјуто кажа, не го правете тоа заради нас. Ве молам. Нити абсолютно тоа ви го бараме. Така. Не го бараме ние од вас тоа. Правите што сакате со други зборови, но само мое да ви кажам дека не ги правите они работи што треба да ги правите. И тоа е нејзино право да го каже и тука да застане. А не да ни кажува, ако не го направите тоа, ќе ви се случи едното, другото и трето. Напротив, Америка нас не поддржува на патот кон Европската Унија. Америка, да не беше, нема да влеземе во НАТО, да се разбереме. Но, не можеме постојано да се криеме под чадорот на Америка или на било која влада и на било кој амбасадор, затоа што самите не сме во состојба да донесеме адекватни одлуки во адекватно време. Па, уште малку ќе дојдеме до тамо да не можеме ни изборните датуми да ги одредиме сами, туку ќе мора да се свика некој меѓународен фактор да ни објаснува кој... Да, ама се извинувам што ја прекинувам, меѓутоа тој наратив има импликација врз јавноста. Пред недела, пред десетина дена имаше пензионери, предпоставувам, били вработени во администрацијата, нема фаќате за збор, што протестира не пред нашите институции, туку пред американската амбасада. Практично беше бара повеќе пари луѓето од државата, пред странска амбасада беше сурреално тоа да се гледа дека се случува. Па не е сурреално, тоа е резултат на ова што ви го зборам, што со години се креира
таква атмосфера и амбиент кај нас, дека кога станува критично, кога не можеме да донесеме одлуки како што треба, тогаш треба, нели, шифрата Калето или кој год, да, или Холандија, или Германија, или Франција, или сите они заедно да дојдат за да помог да се решат работите. Затоа луѓето идат пред тие представништва и утре и пред Европската Унија ќе излезат пред нивното, затоа што така им се сервираат работите. А не им се кажува вистината дека тие што се одговорни за политиката треба да си ги вршат функциите. И затоа мислам дека во овој контекст, како што разговараме, најдобро решение е избори. Па да видиме на тие избори, тој што ќе победи, ќе биде ли во состојба да го сврти листот, да ја сврти целата работа и да конечно престанеме да се повикуваме на помошта, на влијанието, на авторитетите. Да, некој вели дека ни треба камшикар. Меѓутоа, со дел од граѓаните, и јас што сум разговарал, тоа е малце навредливо, знаете. Кога велите ни треба странски камшикар, практично да не стави во колосот кај треба да одиме. Меѓутоа, кога граѓаните и ние медиумите кажуваме за некои дефекти во општеството, не се зема тоа толку многу сериозно. Ние да кажеме гори депонија, изгаснете, а нема да биде толку страшно, меѓутоа кога ќе дојде страна да каже гори депонија, ве молам изгаснете, тогаш еве Европа ни дава правецка и треба да одиме. Граѓаните така некако го доживуваат тоа. И тоа може би е велат и поразително е малце. Па е поразително, токму тоа и ви зборам. Тоа е поентата на целото моје политичко кредо и за тоа се залагам. Утре да излезам на избори и да зборувам на граѓаните, ова што ви го кажувам вас вечерва, ќе им го кажувам нон-стоп. Да се престане со тоа вадење, повикување на меѓународниот фактор на авторитетите за да се реализираат некои работи, туку да се мериме според тоа кој е колку способен да ја мрдне работава напред и да ги претрчаме тие 10.000 метри што ни ги одредила, километри што ни ги одредила Европската Унија за да станеме членка, а сега според извештајот ние ни 1500 не можеме да претрчаме, немаме кондиција, тоа ни го вели. Таа кондиција треба сами да ја обезбедиме, самите да бидеме во состојба да го истрчаме целиот тој целата таа трка која е пред нас очигледно, но заради себе. Затоа што ако бидеме во кондиција, ако бидеме способни, конкурентни, тогаш има и смисла да се биде во Европската Унија, зашто тоа е клуб на интереси, тоа не е клуб на солидарност и ќе не пречекаат со отворени раци како во Црвен крст да влегуваме и ќе ни делат пакетчиња за Божик и за Великден, не. А може таму... во нивни интереси тука овој дел на Балканот да го интегрира, да не стават во некаков колосек, да не бидеме мета на други големи сили. Па видите, ви кажам, поотворена порака од таа ја не видов. Ја видов во нивниот извештај три работи. Видов симболи, видов шифри и видов пораки. Клучната порака беше дека поради геостратешките тектонски промени кои се случуваат и кои ги загрозуваат источните и југо за источните граници на Европската Унија, проширувањето станува многу важно, затоа што да не се лажеме, дилема имаше и ја мислам се уште има, дали треба проширувањето да се случи или не. Кога читате внимателно делот на извештајот за Турција, а делот за Македонија треба се чита во контекст на целиот извештај за да се сватат сите пораки и да се дешифрираат некои работи. Таму јасно и гласно се гледа дека со Турција тешко било кога да се постигне повеќе од стратешко партнерство. А за членство тоа е незамисливо. Вака како е напишано и како се пратени пораките, според тоа и Западниот Балкан не е нигде гарантирано дека ќе влезе по секоја цена во Европската Унија, секој втор збор е зборот Мериц.
Znajme što znači to. Znači, postignuti rezultati. Spored postignuti rezultati, a tamo ti kažu, koja ti meri rezultati, te site ocenki ti se, deka se skromni, deka ponešto se napreduvalo, deka se gleda nekakav napredok, nego, a i deka ima i nazaduvanje vo odredeni podračaja. Znači, slikovito se izrazam vo šifrata, to je ti veli 10 km treba da pretrčaš, da imaš kondicija za da stasaš do Brisel, a ti nesi vo sosteba ni 1500 metri da pretrčaš. Според тоа, зборување за рокови, кога ти дава такви оценки, кои треба да си ги дешифрираш сам, е илузија. 2030 година е илузија? Чиста илузија. На база на што? Ова што пишува во извештајот, е се, само не е... Изјавите на од Брисел, чиновниците. А видите, изјавите на политичарите често се дадени во одреден контекст и во одреден момент и имаат смисла да го рефлектираат тоа што во моментот е најопортуно, најзгодно. Па затоа е политиката уметноста на возможното. Возможното. И затоа не треба се да се сваќа буквално, но тоа ако некому е потребно за да покаже дека е доволно да ти се изразиш дека си проевропски ориентиран, дека ќе влезеш во Европската Унија, далеко сме од тоа. Таму ни пишува во извештајот дека е позитивна оценка нашата приврзаност на надворешната и безбедносната политика на Европската Унија. Па тоа се подразбира. Бидејќи Европската Унија се ослони на НАТО, во која изби војната во Украина, така беше или не? Европската Унија се практично се ослони на НАТО. И две членки на Европската Унија влегува во НАТО поради војната во Украина. Според тоа, никаква уметност не е и никакво постигнување од страна на Македонија, што и се дава тој комплимент и оценка, дека била приврзена на надворешната и безбедносната политика на НАТО, на Европската Унија. Па што друго може да биде една членка на НАТО? Молам, туку тоа. Па тие се поврзани. Затоа се вика евроатлантска интеграција. Така што токму од тие причини велам, не треба да мислиме дека рокови се можни години ќе се одредат. Не. Се е тоа неизвестно. А неизвестно е додека ние не сватиме дека треба да се засукаме ракави, да си ги одработиме нашите работи, онака како што почнавме во нашиот разговор, кој ме прашавте кои се трите клучни работи што треба да ги самите да ги направиме, ако така пристапуваме, ако така се однесуваме, тогаш и патот кон Европската Унија ќе биде пократок и остварлив. Да, видите дека е неизвестно. Меѓутоа, ако сега не фатиме приключок со Албанија, односно ако не продолжиме понатаму, тогаш ќе биде многу известно дека за долг крок нема да можеме да влеземе таму. Ама ве молам, па колку години помина од како подпишавме спогодба за стабилизација и асоциација? 21. Како тоа ќе го објасниме и ние и Европската Унија? Како? Што, да не се водеа војни во Македонија? Да, па за тоа ве прашав, зашто е Македонија специјален случај? Да не нападна Русија, да не, не. Чекајте, молам, па тука се измешани толку работи. Токму тие соображенија велам, ако 21 година не влеговме во членство, а имаме од 2001 спогодба за стабилизација и асоциација, тоа е последниот стадиум до членство, тогаш кој мене ми гарантира и врз база на што, дека наредните 4-5 години тоа ќе се случи? Не. Ако видите дека е политички, ако констатиравме дека е политички, геостратешки интерес Европа да го интегрира Балканот во своите редови, се бара од нас, нели сега да го направиме ова со уставот што тешко дека ќе помине, дали би можело да размислуваме во случај тоа да не помине, самата Европска Унија да направи модалитет, пошто тоа нели е нивни интерес, некако да го не се Балкано таму, Западен Балкан. Ова што го велите вие, многу ми се допаѓа,
меѓутоа него видов во извештајот на комисијата. Со политичко одлукеве да биде, да не биде со некој таков мерит, критериум? Не може, не. Прво, комисијата нема право да зборува за политички одлуки, затоа што тоа не е незината улога. Она има повише стручно... Јас за генерално. Не, знам, не ве корегирам вас. Туку, да, заради гледачите, така, да се објасниме. Ја и не очекувам од комисијата тоа да го каже. Тоа може само да го каже Европскиот Совет. Нели, таму кај што седат земите членки. Но, за да го каже тоа Европскиот Совет, во извештајот на комисијата мора да стои еден нов параграф кој ќе биде врзан за првиот со кој почнува, а тоа е дека геостратешката позиција во светот, војната во Украина, ова што се случува на Блискиот Исток и така натаму, поместувањата, позиционирањата, потребата Европската Унија да изгради свој идентитет глобален, налага проширување. И тука застанува. После тоа, не кажува дека земите членки на Западниот Балкан со се она што го сториле до сега, го отвориле тој пат и помогнале да се отвори кон членство, туку од земја до земја дава анализа и која читаш анализата, ја не видов кај ниједна земја дека има некаков изглед или прогноза дека се гледа, му се гледа крајот, што би рекле ние. Господине Кирим, за жал, не истече времето. Уште едно кратко прашање во 30 секунди. Дали имате, може би, некоја политичка амбиција за иднина? Па не би зборувал, знаете, во моите години човек нема потреба од никакви амбиции, затоа што моите и дипломатски, и политички, и академски се достигнале врвот. Исполнети. Не би зборувал дали е врв или не, али се во секој случај. Доколку добиете покана од некој идна влада, но да се вклучите со целиот ваш капацитет да помогнете на државата, дали би прифатиле? Сигурно би прифатила ако има такви понуди кои одговараат, се разбира, на моите, тоа е стручно знаење на моите капацитети, моите години, на искуство и тоа. Секогаш сум бил во служба на оваа држава и ќе останам додека мрдам, што се вика, и додека ми работи главата, затоа што сметам дека сме сите должни не само да зборуваме и да критикуваме и да анализираме, туку и да помогнеме кога треба. Ако се бара така нешто од мене, сигурно нема да бидам на страна на оние што ќе саботира, ќе одбива и ќе критикува, ќе биде дрвен филозоф, туку ќе помага колку знае и уме, зашто и мене лично тоа амбиција ја имам. Зашто мојата лична амбиција беше и ќе откријам дека, и сметав дека 2006 до 2008 во тој период требаше веќе да бидеме членка на Европската Унија со оглед на темпото што го имавме. За жал тоа не се случи, а би сакал да бидам жив и да го доживеам тоа членство ако е можно. А најважно ми е од се, чак и да не биде можно во таков еден период, барем да ја дигнеме државата на такво ниво да можеме да се мериме со овие земји членки на Европската Унија во секој поглед, а Македонија ги има и тие потенцијали и капацитети, ја во ни верувам. Ви благодарам многу за гостувањето во Само Вистина и ви посакувам добро здравје. Благодарам ја вам на поканата и ми беше големо задоволство да бидам во Канал 5. Ви благодарам. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.